За жал, до денеска не, иако лично сум подготвен во наредниот период тоа да го направиме заеднички. Предлогот беше даден за да тие дојдат на нивото на работниците и за макар и една година почувствуваат со што се соочуваат работниците со минимална плата. Минималната плата која денеска е веќе 24.400 денари е недоволна. Дури и 30.000 денари ќе биде за некое време малку и затоа предлогот беше даден од неколку причини. Главната причина беше да ја сватат работничката потреба од зголемување на платите, а другата причина беше поради тоа што упатуваа критики лично кон мене, кон Сојузот на синдикатите на Македонија, кон раководството на синдикатите, дека 50 или 60.000 денари плата е многу голема плата и дека не требало да бараме зголемување на минималната плата, па затоа, кога од 150.000 или од 120.000 денари ќе дојдете на 30.000 денари, веројатно ќе размислувате исто како нас.